По Венко Филипче вчера, денеска и од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија побараа владата да организира референдум за граѓаните да се изјаснат околу прашањето за европскиот пат на Македонија. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, за улогата на Венко Филипче како специјален пратеник на Румен Радев за Македонија. Владата на Мицкоски призна дека нема пари ниту за организирање референдум на кој граѓаните треба сами да одлучат за својата иднина. Пари има само за криминалната група на ВМРО и нивните криминални тендери. Нема пари за граѓаните, нема за повисоки плати, нема за минимална плата од 600 евра, нема пари за мерки, нема пари за субвенции за земјоделците. Че е на иста линија со Виктор Стојанов од Фондацијата Македонија, која дејствува во Македонија, ширејќи говор на омраза кон македонците, негирање на македонскиот идентитет и претставување на македонската историја како бугарска. Филипче е на иста линија и со бугарската министерка на Радев, Петрова Чамова. Како што можеме да видиме на фотографиите зад мене, и двајцата велат дека преговараме со Европската Унија, а не со Бугарија. Вчера од владата за одржување на референдум на Филипче му одговори дека потреба од референдум нема, бидејќи таа безрезервно го бара европскиот пат.